Добре, дојдовте на вториот дел од вежбите поврзани со падежите во германскиот јазик. И во вториот дел ке вежбаме за падежот акузатив. Ако го немате гледано првиот дел, ви го препорачуваме бидејќи ако го совладате падежот номинатив, многу полесно ќе ги научите падежите акузатив, датив и генитив. Ова видео со вежби е поврзано со истото предавање за падежи, односно за акузатив, које можете да го гледате во плейлистата за ниво А1. Сега да започнеме, исто како за првиот падеж, така и за овој падеж, ке биде видеото поделено во 4 делови, и тоа првиот дел за персонал, прономен, има акузатив или лични заменки во падежот акузатив. Заменки, веќе, би требало да ги знаете од предавањето за акузатив, и тоа се мих, тих, ин, зи, ес, унс, ојх, зи и зи. Нема да ги повторуваме подетално, само ќе дадеме пример реченици. Прва реченица е ахат мих, гешлаген. Тој ме има, мене удрено. Втора реченица во второ лице Нина. Зец дихс хија ин дизен штул. Седни тука на овој стол во трето лице еднина имаме «Ein alten Mann fragte ihn», «Еден стар маш него го праша», во женски род «Am Montag arbeite ich mit sie», во понеделник работам јас со неја. Wir finden es unmöglich. Ние го сметаме него за невозможно. во множина прво лице ви висен, вас зи хабен унс гезакт. Ние знаеме што вие ни имате на нас кажано. Следна реченица, их вил ојх, цуа руе лајтен. Ја сакам вас на мир да ве упатам. И трето лице во множина душенг стетва сфюази, ти подаруваш нешто за нив, и каних зи бе грюсен, можам ли аз вас да ве поздравам. Тоа беше за личните заменки во акузатив, нешто што е полесно од ова видео. Продолжуваме сега со вториот дел и тоа генус номен им акузатив или род на именките во падежот акузатив. Еве табелата со родовите на именките во акузатив. Можете да забележите дека од падежот номинатив единствената разлика е само во машки род. Се друго е исто. Поради тоа, ако го знаете номинатив, многу лесно кажавме дека ќе го совладате и акузатив. Да оваа табела ќе прочитаме некои реченици. Ихва ваа интен киндагартен, јас бев во градинка зборот киндагартен е во машки поради тоа имаме членува именка ден. Ема шик тајнен бриф. Ема испраќа едно писмо. Ду феа штундест мајнен шмерц. Ти би разбирал мојата болка. Их хабе кајнен апетит. Јас немам апетит. Овие четири реченици се во машки род. Продолжуваме со женски род. Ди кюнигин трек ди кроне вида. Кралицата ја носи круната повторно. Следна реченица е а и стајне банане. То јади една банана. Одиме понатаму и хкене мајне флихт јас ја знам мојата должност. И уште една реченица за женски род, Диза Штат, Хелт, Кајне, Анцијунг. Овај град не држи привлечност. Во овие примери имаме родови на именките, извежбано за машки и за женски род. Сега ќе дадеме примери кои се поврзани со среден род и множина. Веа да ас минерал васа, кој ја украде минералната вода. Их брауше ноќ ајн бија. Јас имам потреба од уште едно пиво. Виа репарирен мајн хенди. Ние го поправаме мојот мобилен телефон. Max Verkauft Kajnauto. Max ne ga prodava avtomobilot. Ovi primeri so za Sredenrod vo akuzativ. Dajdeme primeri in za množina. Ich protestire uba di tire. Jaz protestiram za žival. Ich ha se majne probleme. Jaz jih mrazam, moje probleme. Лина хат кајне хан шуе меа. Лина нема ракавици повеќе. Во множина немаме нечленувана именка, знаете зошто, од предавањата за падежите. Тоа беше за род на именките во падежот акузатив. Третиот дел за ова видео ќе ни биде присвојни членови или позесив артикел. еве ги присвоените членови во оваа табела за женски среден род и за множина, како што кажавме во минатото видео, за акузатив и за номинатив се истите. За машки род е единствената разлика. Каде што имаме мајнен, дајнен, зајнен и така натаму. Ке прочитаме некои примери да видете за што се работи. Јас го имам моето возило надвор оставено. Зборот возило, кога зборуваме на германски јазик, ни спаѓа во машки род поради тоа, реченицата би се кажувала и хабе мајнен ваген драузен штеен. Втор пример, тој ја позајмува твојата торта. Торта на германски или ди торте ни е во женски род. Па имаме еа ликт дајне торте аус. Еа лајкт дајне торте аус. тој го прави неговиот пат. Зборот пат или век е во машкирот. Па имаме еа махт зајнен век. Неа и требаат незините пријателки. Зборот freundinnen е во множина. Зи браухе ире Freundinnen. Ке прочитаме уште неколку реченици за присвојни членови. Ние го обожаваме нашиот живот. Зборот ЛЕБЕН ни е во среден род или како ДАС ЛЕБЕН, па имаме реченица на германски ВЕАМОГЕН УНЗА ЛЕБЕН. Втор пример, АНА ја чека вашата ВЕСТ. ВЕСТ е женски род. АНА е аватет ојре БОДШАФТ. следна реченица ние сакаме нивниот живот да го раскажеме. Вие мојхтен и ја лебен цу е целен. И осма реченица поврзана со присвојните членови. Ние сакаме вашата грешка да ја кажеме. Вие мојхтен ирен фела цу заген. Тоа беше за присвојните членови и четвртиот дел за ова видео и последен дел ние за вербен или глаголи во падежот акузатив. Како што кажавме во минатото видео или во првиот дел за падежи, глаголот номинатив содржи многу помалку падежи од акузатив. Поради тоа во, во падежот акузатив ке извежбаме повеќе реченици за глаголи. Имаме хабен, есен, тринкен, браухен, зеен, кохен, бецален, махен, финден, хорен и многу други. Останати глаголи кои се во акузатив можете да ги видите во предавањето за падежот акузатив. Духаст да слихт е обликт. Ти ја имаш светлината с догледано. Er wollte nichts essen. Toi ne sakasche ništa da jade. Treta rečenica, Er trinkt die zweite Tasse Kaffee. Toy apie vtorata Kaffee. Brauchst du einen Mann für das Geschäft? Die trebali masch za vo firmata. IH ZEJE KAJNE HINDA NIZE MEJA, JAS NE GLJEDAM POVEĆE PREČKI. VIA KOCHEN ZAJNE ZUPE, NIJE JA GOTVIME NEGOVATA SUPA. SLEDEN PRIMER, MARJA BECALT DI VONUNG, MARJA GO PLAĆA STANOT. VIA MAHEN JEC DI RUNDE. Niegi pravime sega krugowite. Ich finde meinen Weg auch allein. Jasgo naujams mojopt pat sam. Sie hört mich nicht, da ne mes luscha и многу други глаголи кои содржат падеж акузатив. Се надеваме дека ви е јасно и за падежот акузатив кој е сличен на номинатив, а сега ќе направиме мала вежба за неколку од овие делови на видеото за да видиме дали ви се јасни. Првата вежба ја имаме за персонал прономен, во која ќе е потребно да ги поврзете германските со македонските зборови. Имате неколку секунди а потоа ќе ја решиме со наша помош. Мих или менеме ин негого. Унс нас не дих тебете. Имаме потоа зи вас ве, кога зборуваме формално, и ојх вас ве во множина. Втора вежба поврзана со рот на именките во акузатив. Еве табелата за подсетување. И имаме 4 реченици во кои ќе биде потребно да пополните што недостасува. Не одиме во паркот. вие again in den park. Јас купувам еден и Ich ich kaufe einen rucksack. Јас бев во мојата соба. Ich war in mein zimmer. Ема не јади круши. Ова реченица е во множина. Ема ист кај keine бијанен. И третата вежба ќе ни биде за присвоените членови во акузатив. Еве ја речената, еве ја табелата за подсетување. И имаме три реченици кои ќе се потребно да ги пополните. Првата реченица со наша помош тој го поправа неговиот план. Плане во машки род поради тоа би имале еа репаријат зајнен план. Неа и треба нејзината шанса, зборот, шанса на германски е во женски род, па реченицата би била зи браухе ире шансе. И ние го пиеме нашето пиво, зборот, Дас спија е во среден род, Виа унза узабија се надеваме дека ви е јасно. Ако е така, кликнете лайк like и предложете го каналот на пријател кој сака да учи германски бесплатно. Се гледаме во следното видео кое ќе биде за останатите падежи. Следете не на Инстаграм.